повод новогодишните празници, Општина Пробиштип, како и предходните години, и оваа година набави новогодишни пакетчиња за дечињето детската градинка, корисниците од Дневниот центар за лица со посебни потреби и дечињата од инклузирана настава. Денес градоначалникот заедно со Дедомраз ги посети објектите Срничка и Цветови и Дневниот центар. Им доделија новогодишни пакетчиња на дечињата од детската градинка, додека во текот на утрешниот ден градоначалникот заедно со Дедомраз ги посети објектите Детелинка и Изворчево Злетово. А што се однесува до четврток, односно 28 декември, Општина Пробиштип организира новогодишен хепенинг кој што ќе се одржи на градскиот плоштад од 18 до 20 часот. Ќе има аниматори, односно жонглери, кои што ќе ги забавуваат дечињата, ќе има музика, Дедомраз, многу изненадување за сите дечиња, така што ги повикуваме да дојдат на градскиот плоштад и да се дружат со Дедомраз и со гостите кои што ќе бидат таму. После новата година Општина Пробиштип традиционално ќе го организира берењето на Бадниково гранче на местноста Жгури, а додека на 6-ти градоначалникот ќе ја пречека божикната поворка, односно литијата, која што ќе дојде од црквата Света Богородица до градскиот плоштад.